Колку време после мината инфекција, која е препораката за вакцинирање и дали треба тие луѓе да се вакцинираат и со колку дози да се вакцинираат? Одговорот е да, посебно доколку нема дефицит на вакцини, дека и тие луѓе треба да се вакцинираат. Јас секако при дефицит на вакцини би им дал предност на луѓето кои немаат никаков имунитет, кои не биле претходно заразени, но нели доколку постои опција и овие луѓе со мината инфекција да се вакцинираат, добро е да се вакцинираат. Колку време, доколку измине барем еден месец после потврдена инфекција, вакцинирање со една доза е доволна и таа доза има целосен бенефит и води до високи придобивки за тие луѓе. Е, сега, доколку, најверојатно, се додека не се постави некоја регулатива дека една доза од било која вакцина е доволна за луѓе со мината инфекција, релевантно би било да се прими втората доза доколку ви треба за да добиете некаков сертификат или доколку ви треба за некое патување. Но во однос на медицинскиот аспект, една доза, барем сега за сега има студии со Пфајзеровата вакцина, али верувам дека сликата ќе биде иста и со други вакцини. Кај луѓе со мината инфекција една доза е доволна, бидејќи со самото примање на таа една доза вие 10 до 100 пати го зголемувате титарот на антитела кои претходно сте го имале. И една доза е апсолутно доволна и со втората доза вие само ќе имате благо зголемување на тие антитела и на тој имун одговор. Затоа, се додека не се постави од регулативните, нели, тела некоја препорака, добро би било да се оди со две дози. Кога ќе се постави некоја регулативна препорака, и една доза е повеќе од доволна за луѓе со мината инфекција.